Штип е во фаза предреализација на повеќе клучни проекти. Се решава проблемот со вода за пиење во неколку населби, а во неколку други канализационата и уличната инфраструктура. Во моментов се работи на едно од најважните сообраќајници, како улицата Партизанска. Во вредност од 5 милиони денари, втора фаза ќе биде булеварот Гоце Делчев према населбата Сењак. Исто така јавното препратие Македонија пат е активно во овај регион, во источниот регион. Така да во наредните неколку дена ќе почнеме со асфалтирање на проектот Виница Транзит булевар Горубинци Преот во вредност од 35 милиони денари. Исто така сакам да најавам благодарение на министерот Бочварски, ова година ќе се асфалтира за прв пат после 30 години и манастирот према манастирот Лесново. Министерот за транспорт и врски Благое Бочварски ги најави и останатите планови. Во Министерството за транспорт и врски завршуваат постапките за реконструкцијата на улицата Панче Карагьозов, каде што веќе општината работеше на замена на подземната инсталација и во текот на летниот период започнуваме со целосна реконструкција на улицата Панче Карагьозов. Заедно во истиот тендер, во истата постапка е и крстосницата во населбата Сењак, тоа е главната централна крстосница на улиците Сремски фронт и улицата Борис Крајгер, која што ќе доживее целосна, комплетно нова инфраструктура. Во период од повеќе години, повеќе штипски населби се соочуваат со основен проблем, односно небезбедна или немање вода за пиење. Таков пример е на селбата Македонка, додека блок 77 и Каваклија имаат проблем со немање вода, посочи Бочварски. Имајќи го во предвид фактот дека овде живеат околу 570 жители, оваа населба користи хемиски нетретирана вода од бунарскиот систем, затоа со реализацијата на овој проект жителите ќе добијат квалитетна вода од градскиот водовод. Уште еден проект што е значаен го работиме со општината, а тоа е водоснабдување за населбата блок 77 за дел од оваа населба и населбата Каваклија. Процената вредност таму е 7,4 милиони денари и тоа 6 милиони денари се обезбедени од буџетот на Министерството за транспорт и врски, а 1,4 милиони денари се учество на општина Штип. Важноста на овие проекти ја потенцираше и градоначалникот Сашко Николов. Еден од главните приоритети на општина Штип е обезбедувањето на чиста и здрава вода за пиење за сите населени места во нашата општина. Во таа насока општина Штип во изминатиот период од собствени средства успеа да реализира проект водоснабдување на населени места Балканска и село Чардаклија. Жителите на населба Македонка конечно ќе добијат здрава вода за пиење, односно ќе бидат приклучени на градскиот водоснабдителен систем. Овој проект го фаќа крак 2 од цевководот за снабдување на населба Македонка во должина од 760 метри и 364 метри ни самата населба.